Virja voda među zeleni trevi, ogledala beja naši, nekogaž doagja među nivda ljubav, сега преиначен во љубов со мојот немир се бранува треви. Ене онде на оној црн вршок, ене онде со горе мојата звезда. Јас магија момче, магија момче на стихот, го довикувам морето, залудно шепотам нежни работи. Годините како цветови на глуварица, над родниот летаат крај. Врз тревите и врз моето чело, љубовничко чело, горка слана ќе падне. Прости ми за испокршените работи во љубовта, што станаа многини светулки. Свита на мојот пол. Мојата поезија настанува насекаде кај што постои живот или во предели кај што никогаш не постоела поезија, што биле можеби помалку северни, полиња на духот, секогаш ја сум фрлал главни, сум фрлал оган, секогаш сум носел една топлина, а што значи ослободувајќи се од една топлина, нормално доаѓам до постојани извори на топлина, на убавина и на духовни плодови. Моите почетоци се многу врзани со етносот, со најчистото, најздравото, најочуваното во македонската историја, во македонскиот народен живот. Издвојувајќи се уште како дете, поезијата сум сметал дека почнува исто така и со една голема развиена свест за духовните вредности, така што таа врска меѓу мене и историјата, народот и времињата минати, сегашно иднина, ми овозможувале да изградаме на постојана визија еден пат кој ќе биде издвоен од времето, а кој ќе им припаѓа преку плодовите на духот на сите времиња, на сите народи. Тоа не звучи како фраза, тоа е чиста вистина. Секогаш се работи за извојување на еден простор во кој и лирското и епското ќе имаат една длабока проекција, сестрана проекција и една кохезија на енергиите испеани преку индивидуална поетика. Преку поезијата препознавам една голема иднина на македонската поетска реч, која порано била санкционирана, меѓутоа ослободена во песна, на светот му нуди една голема духовна сила, која била потиснувана кај нашиот народ, а во ова време на атомот, она проблеснува со една исто таква голема енергија.
сакам да кажам дека по тоа се препознава песната меѓу народите и го исполнува она очекувано место, она празнина што постоела во мозаикот на светската култура, на светската поезија. Човекот секогаш има пред себе една песна која е испеана или која го одржува со собствена ознака. Ми се чини дека поезијата се простира слично како што се простираат природните енергии, а јас само ги именувам со своји песни, со своји книги. Лелек. Звона. Уф, какви тешки звона. Црната арапина помина по белото друмје со отворен меч. Ружите се исправија, кружејќи над главите како лелек. Оф, тој црн меч што го расипа времето. Отиде да спие во црната кула, но кртица му рие во сонот. Тапани и свирки. Чија семенка рти? Црната арапина се шета по мрачното друмје. Кукавица му слетала на мечот и кука. Срцето и мечот не спијат заедно. И ветерот кука. Се плашам да заспијам, да не се разбудам полуден. Водите пресушија. Откини ми една воздишка. Срцето тешко се убива. О, црна рапино во поход. Во полноќ разговарам со изгубените души. Понекогаш доаѓа поплава. Само за еден човек. Ке го пронајдам црвениот камен на громот, о исушено билје. Ке те завиткам од цигара и ке те запалам од молњата. Лош знак ми дава небесната птица. Конју мој бос, не пии ноќна вода. Не ке ме однесеш дома. Магија закопале во темелот на мојата куќа. Подземен ветер ми ги сече нозете. Ке легнам во небесните бавчи на ридот на постела од руши. Ај свеќа нека ми запалат на челото и град нека ме испокрши. Сакав да пуштам корен, а дојде мојата кртица. Конју мој бос, ке цркнеш од тежина. Добитокот ми го преградува патот.
Небото го изгорела молња. Полете ми в глава плачно камење. Ниво петлени доби. Не ке стигнем дома. Звукот на смртта те занесува да спиеш. О, младичу, разбуди се. Имаш поле озвучено од билки и мотики. Утринското сонце е голема трпеза на која орачите го кршат својот лед. Пладнето крие црни конци на ноќта. Ти под себе си закопал камење и месечина. 10 конјаници од заседа долетуваат како бранови страв. Нежна битка ти ги врзува прстите на земјата и не те пушта се додека не ја доделиш замрачен бакнеш среде плава. Од тревата се крева хор на мртвите љубовници. Разбуди се, о младичу. Мојот брод граден од винова лоза со зарипнато грло е на море. Има час кога се е мртво од сон. Има час кога се проучувам дали сум луд. Вечер и доаѓаат многу луѓе да те разбудат. Ти ја црташ картата над звездите и длабоко дишиш. Разбуди се, о младичу, и раскажи ни ги соновите, па на убав конј ќе одјаваме до железна река, да не освежи ветерот од водениците. Со ранет свет ја закопчувам кошулата од ветер и влегувам дома, о љубов. Кажи, со каков пиелок се служиш во сонот што не се разбудуваш, о младичу? Тоа беше како проклетство што дење гледав звезди. Ти си приближував и моите прсти се полнеа со мрак и говор. Се плашев да легнам на патот сам и да заспијам. Оти можеа царски мрави да ме сретнат и да ми ја распараат кожата. Но ти ме качуваше во воздухот и ко птица стоев на твојата кула, а пред мене мојата душа го гаснеше громот што светкаше во облаците. Одбравме место. Широко место за градини и звона. Јас влегов како берач во градината полн со свиркања, а ти полна со овошје. Околу нас забележав траги на крадливци. Зората врвеше меѓу прстите. Штурците под земја закупуваа бело цвеќе да не остане зимата без убавина. Тоа беше проклетство што дење гледав звезди. Го расчистував патот да не ти се случи зло. Во воздухот го слушавме плачот на нашиот пород. Уништував секакво друго богатство за да не се види нашето чисто богатство со пожар во срцето. Рацете ги постелав по земјата, оти доаѓаш ти, о горделиви звона што го разнишавте небото, намирисано со мајчина душичка.
Ти знаеш да ме напуштиш во сонот и да ми оставиш студ. Што поголем студ нека ја одвее топлината на мојот необлечен глас. Јато грлици слетуваат на жиците на една тамбура. Билката што е допрев ми го роди цветот како немирна керка и јас станав најбалавиот татко на едногодишно време. Зошто да спијам кога сум влюбен, а ја нема неја? Зошто да зборувам кога сум влюбен, а ја нема неја? Што ќе сум убав кога сум влюбен, а ја нема неја? Човек и птица во времето. Навраќаат во времето. Таму го надгледуваат, а ниту го сеат, ниту го жнеат, ниту го допираат тоа свето зрно. И секогаш свети, во невреме, во мрак. И на човека по патишта му се прикажува престорено во лика на Бога тоа свето зрно. И во земјата, и во воздухот, и во водата. Тоа свето зрно, во се што се движи тоа зрно неподвижно е. Во гердан врзало планини тоа свето зрно. Крај трепки се старкалало и ми чува стража во сонот. Низ времето, јасно сам плодност и грижа. Радост и слава. И плодот, и крстот на својата земја јас го носам. Тука се моите страдања. И под камен, и на небо, и во постела бела иста вршидба на зрно крваво. А за мене на олтар пеат вечност. Јас сум свадба. И се што е пород, мој знак носи. И колку се повеќе се стемнува, мојата звезда се повеќе е јасна. Врзнив тешка земја и камења фрлаат. И клетва зла да се сотрат, да ги снема. Но тие ртат. Расфрлани и во бездна, и во звезда, и во мрак. И од мрак гонети од човека до човека во звездената нива, тие зрна раѓаат нова почва. А се ќе издржат. Последен пат ги посматра светилките на градот. Полнотијата на твоите очи и младата месечина над земјата. Твоето тело во љубовта ми се покажа како прв пролетен цвет по тешка зима. И што да ти речам? Како на смрт ми подари живот. Оддалечувајќи се од тебе и од твојата љубов, јас се оддалечувам и од душата на мојата земја во која ќе останеш ти, прислушнувајќи ги како грмотевица моите потајни јачкања, моите чекори, мојот дожд. Што ме гледаш со тунели ног во очите, а бре сребре? Имам молња со која те откривам и те претворам во ден
Пронајдов седло и узда од молња со која ја зауздувам планината на просторите. Вратата што никој никогаш не ја отворил. Си го чека својот стопан и своето време. Се разврвевме по светот сребре. Ти војник, јас китник, оној љубовник, онаа грешница. Исто магично јаболко не привлече. Некој си најде пештера, а некој бол и тага што му требаше. Секој си го зеде својот дел од сонцето и изгоре. А сонцето цело си остана. Цело сребре. Што ме гледаш со тунели ног во очите, а бре сребре? Зар не гледаш дека јас сум ти жива молња? Што туку заночева во самотија, а веќе сонувам да се вратам во својот дом, само да се избистри матното око на небото, да поминат годините, да се отворат патиштата. Ако го разбирам добро, законот на симптотата, првата билка на зората си го бара родниот крај, бидејќи мора да биде запалена, од оган проголтана, на небото да му се врати билката, ако имаше таа душа ритуална. И така редум. Каменот е оставен на мирување и наблюдување, бидејќи неговата душа во движење си најде пострасна патека за живење. Во Вселената селидбата на душите предизвикува завидување кај што туку родените души, и затоа Еудеме, не број години, не број бранови, враќање нема. Еден дел од твоето тело, како цвет, го носат мачителите, другите ги изневери паметењето, па покажуваат под параболата на стравот крст, а од другата страна хор ангели пее. Бесмртни се плодовите на смртта, бесмртни, Еудеме, тешко е да не живееш во своето време, а да бидеш прогонет во иднината, Еудеме. Тешко е во расцутеното време на железото да најдеш атом на душата, а да не е дел од тиранијата. Бах, и движењето над звездите моја се свита. Ако умрам, носете ме на носилка од метафори. Никаде не спуштајте ме од брегот на едно море до брегот на друго море. Одморајте ме, одморајте ме. Растојанието нека плаче. Ако умрам, не ми ги затворајте очите. Продолжете ја љубовта со безначајности слепи. Ако умрам, мртов, не носете ме во река, во зеницата на светот.
Закопайте ме.